neveste tikve brale bre. Ja zrk. Tri neveste specijalke. Tri neveste budale ste bre bre bre. Specijalke od SJO. Tri neveste specijalke plateni od Amerika. Kude brale tuda strale bre. Gospod Kirija si dale bre. За две-три краставици западнячки бре. Гъзой дале бре. Фамилии за постия нивни бре. И бешколо бре. И стварно бешколо со 4 милиона евра. Све запослихте. Три невесте. Зоран Заев ги шамара бре. А стајно и те мрзеливке бре. Стамајте бре. Газда Белиција сакав циркузи и апсење бре. Грујо уште слободан је бре бре бре. Ке ве апси тој вас бре. Ке ве апси. Три невесте неутралке бре. Ух, како не. Три невесте специјалке. Катица, Фатине и Ленчето. Тротоарки бре. Слободен е уште мојов Никола. Фатете го бре. А мојов Никола, фатете го мојов Никола. Ајде Фатиме, ајде Катица. Фатете. Ајде Ленче, фатете го мојов Никола. Фатиме пушти. Nah. На. И на. О, о, е.